На ден 11. јуни, Лајонс клубот КБД-от Битолог одржа својот последен состанок за фискалната 2014-2015 година. На состанокот присуствуваше и се уште актуелниот гувернер на Дистрикт 132 Македонија, Драге Филевски, кој му врачи награда на клубот за особен придонес во лајонизмот, добиен од Меѓународната Лајонс организација за оваа година. Исто така беа доделени благодарници на сите фирми и лица кои несебично го поддржуваа клубот во уште една успешна лајонистичка година. И Тера телевизија доби благодарница од Лајонс клубот Кабадаја за соработката од самиот почеток на нивното основање до денес. И овој Лајонс клуб се раководи според мотото We Serve, тоест ние служиме, универзалното мото на Лајонс клубовите широм светот.